Ке гледате. Брифинг во Брисел со представникот на Стејт департмент за Западен Балкан Габриел Ескобар, што порача ке слушнете во наредните неколку минути. Анджела Прајс Агелер, потврдена за нова амбасадорка на САД во Скопје. А како политиката на Кина се наметна како клучно прашање во кампањата за избор на нов премиер на Британија. Останете со нас. Добре дојдовте во Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Анджела Прајс Агелер е потврдена за нова амбасадорка на САД во Северна Македонија. На сослушувањето на Сенатската комисија за надворешни работи минатата недела, таа рече дека ќе ѝ помогне на државата ефективно да се справи со корупцијата. Агелер доаѓа на местото на Кејт Брнс, која е амбасадорка во Скопје од 2019 година. А денес представникот на Стејт департментот за Западен Балкан Габриел Ескобар имаше зум брифинг со новинарите во Брисел. Деталите од Владимир Мирчевски. Вашингтон ќе остане партнер и силен поддржувач на Северна Македонија во процесот на пристапување кон Европската унија, уверуваат високи американски дипломати. Повикот до Скопје, по надминувањето на бугарската блокада и почетокот на преговорите за членство, да се продолжи со конструктивниот пристап со соседите. За САД, прашањето за македонскиот јазик и идентитет не е прашање, порача заменикот помошник државен секретар Габриел Ескобар на брифингот посветен на случувањата на Западен Балкан. Северна Македонија е извореден билатерален партнер и одличен НАТО сојузник. Таа порака ја повторивме за време на стратешкиот диалог со Северна Македонија овој јуни. Нашата позиција, која се темели на нашето искуство, е дека Северна Македонија е одличен партнер, лојален пријател и силен контрибутор за трансатлантската заедница. Граѓаните на Северна Македонија се европејци, тие културолошки гледано се европејци. Во однос на придружувањето кон ЕУ, би рекол дека земјата си го заслужи правото да напредува во тој процес. Беа преземени и се преземаат тешки реформи. За САД, прашањето за јазикот и културниот идентитет на Северна Македонија не е прашање. Ја повикуваме Северна Македонија да продолжи со конструктивен диалог со своите соседи и колку може побрзо да се движи низ процесот на пристапување во Европската унија. Ние ќе бидеме силен партнер во поддршката на Северна Македонија во тој процес. Повика на смирување на неодамнешните тензии на северот од Косово и инсистира на продолжување на диалогот меѓу Белград и Приштина. Ескобар смета дека Русија се обидува да влијае на случувањата во регионот, но дека во таквите настани посериозно е, како што рече, дестабилизирачкото влијание на локалните политичари и играчи. Би рекол дека со мали исклучоци, она што се случува на Балканот е резултат на фактори на самиот Балкан. Она што се случува на северот на Косово е работа на двете земји и затоа е важно лидерите на двете земји да се сретнат во Брисел и под покровителство на процесот што го води Унијата да ги разрешат разликите на северот. Русија се обидува да одигра улога, но таа улога не е толку важна како дестабилизирачките однесување на некои политичари и актери кои оперираат во рамките на самиот Западен Балкан. Пораката на Вашингтон е дека меѓународната заедница нема да дозволи нова војна во Босна и Херцеговина и затоа Ескобар побара воздржаност во изјавите на сите страни. Најави дека овие пораки до регионот директно ќе ги пренесе за време на неговата скорешна посета на Западен Балкан. За гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски. САД ке инвестираат милиарди долари во полуспроводници за да се справат со конкуренцијата од Кина. Полуспроводници се потребни да се произведе се, од автомобили до електроника. Во 1990-те САД беа глобален лидер, но сега се зад Кина, која уфаќа 24% од светското производство. По неа следуваат Тајван, Јужна Кореја и Јапонија, според Асоциацијата на индустријата за полуспроводници. Председателот Џо Бајден сака тоа да го промени. Ова легислатива става јасно до знаење дека светската водечка иновација ќе се случи во Америка. Ќе откриваме и произведуваме во Америка. Бајден ја поздрави легислативата виртуелно заедно со Гречен Витмер, гувернерка на сојузната држава Мичиген, која е центар за автомобилската индустрија и која е тешко погодена од недостигот на полуспроводници. Оваа легислатива ќе значи многу фабрики и ниски цени за електрониката, медицинските уреди, земјоделската опрема и автомобилите за работничките семејства. Легислативата вредна 280 милиарди долари предвидува 52 милиарди долари за зголемување на домашното производство и истражување на полуспроводници.
I ona što razumno ne može da bide na kupno poradi trošoci ili zato što drugi sojuznički državi go pravat podobro, nije možemo da go združime proizvodstvota na Брегот и да го поддржиме тоа. Администрацијата ги користи партнерствата со Јужна Кореја и Јапонија, држави кои Бајден ги посети во мај. Во Сеул тој посети фабрика за полуспроводници на Самсунг, пример за фабриката од 17 милиарди долари што се гради во САД. САД исто така почнуваат нов заеднички истражувачки центар со Јапонија да произведуваат полуспроводници најрано во 2025 година. Стратегијата на Вашингтон е доста јасна. Да се стекне независност и да се елиминира политичката зависност на глобалниот синџир на снабдување. Но сршта на технолошкото риволство меѓу САД и Кина е Тајван, само управувањиот остров за кој Пекинг тврди дека е негова одцепена провинција. Тајван произведува 92% од светските најнапредни полуспроводници. Можен конфликт овде ќе има катастрофални последици врз глобалното производство. Акциите на тајванската фабрика за производство на полуспроводници паднаа за речиси 3% во време кога спикерката на представничкиот дом го посети Тајпеј, демонстрирајќи солидарност и покрај заканите од Кина. Пред незината посета, Пекинг објави видео со воени вежби под слоганот «Закопајте ги своите непријатели, што се осмелуваат да извршат инвазија». А како политиката кон Кина се наметна како клучно прашање во изборната кампања во Британија, каде политичката трка за наследник на Борис Џонсон се сведува на двајца кандидати. Гласот на Америка јавува од Лондон. Поранешниот канцелар Риши Сунак и актуелната министерка за надворешни работи Лиз Трас се борат за премиерското место откако функцијата беше ослободена со оставката на Борис Џонсон. Помалку од 200.000 членови на Конзервативната партија ќе гласаат за следниот британски премиер во наредните недели. Даноците и инфлацијата доминираа во домашната агенда, но во надворешната политика фокусот беше на Кина. Во една неодамнешна телевизиска дебата, Трас рече дека ќе се бори против компаниите во кинеска собственост како TikTok. Треба да го ограничиме извозот на технологија што го правиме до авторитарните режими. Секретарката за надворешни работи вети построг став спрема Пекинг. По страшните злоставувања во Шинџанг, по ужасните мерки спрема Хонг Конг и најновите потези на соработка на Кина со Русија и поддршката на Русија во несфатливата војна во Украина, ние мора да заземеме построг став. Ривалот на Трас, Риши Сунак, ја нарече Кина закана број 1 за домашната и глобалната безбедност. Како премиер ќе имам многу поцврст став за да обезбедиме одбрана на нашите вредности и да се штитиме од тие закани, зашто тоа е она што треба да го правиме. Кандидатите таргетираат одредени сегменти на електоратот, забележува аналитичарот Стив Дзанг. Членовите на Конзервативната партија се повеќе загрижени за политиката на Кина отколку што е јавноста во Велика Британија. Тоа е причината што двајцата претенденти за премиер дебатираат за Кина, но се фокусирани само на едно прашање. Кој е помек спрема Кина, наместо каква треба да биде стратегијата на Обединетото кралство спрема Кина? Усогласувањето на политиката од позиција на премиер со реториката изречена за време на кампања може да не биде лесно, вели Дзанг. Некои ветувања може да се постигнат релативно брзо, на пример, затворење на Институтот Конфуција за високо образование за што се залага Сунак. Вистинскиот предизвик е дали Лиз Трас како премиер ќе го повтори она што го кажува сега и да го продолжи терминот да го користи геноцид за Шинџанг. Тоа многу ќе ги влоши односите меѓу Обединетото кралство и Кина. Пекинг го критикуваше изборот на зборови користен во дебатата. Би сакал да повикам одредени британски политичари да не прават избор на тема од Кина и да не подгреваат страсти за наводна кинеска закана. Резултатот од гласањето ќе биде објавен на 5 септември. Благодарам што не гледавте. Пријатно.